Во денешното издание на регионалните вести ќе гледате: лекарите апелираат граѓаните да се консултираат со своите матични лекари за било која промена во здравствената состојба и да ги следат нивните насоки. Нови владини мерки за спречување на ширењето на коронавирусот, меѓу кои скратување на работното време на угостителските објекти до 21 часот. Подготвителните работи за катна гаража во Гостивар веќе се во тек, а изградбата очекуваат да започне напролет, најави првиот човек на општината. Есента како годишно време е период во кој се јавуваат сезонски вируси, а зачестуваат и настинките. Состојбата пак со новиот коронавирус е сериозна, а бројката на ново заразени е се поголема. Лекарите апелираат граѓаните да се консултираат со своите матични лекари за која било промена во здравствената состојба и да ги следат нивните насоки. Пациентите би требало секој пат да го консултираат својот матичен лекар за секоја промена во нивната здравствена состојба, вели специјалистот по медицина на трудот доктор Илчо Евковски. Есенскиот период е време на сезонски вируси и јавување на респираторни проблеми, па лекарите апелираат пациентите да бидат одговорни, особено сега кога земјата и светот се соочуваат со пандемија на новиот коронавирус. Се она што го приметиле треба да се соопшти на матичниот лекар или на лекарот кој што ја води хроничната болест, за потоа да може да се превземат одредени чекори во диагностика и во лекување на тој симптом. Не секој симптом значи дека ќе имаме COVID. Исто како што и многу други вируси даваат општи знаци на болест, кои што се температура, кашлица, течење на нос, проблеми со дишење, значи сите овие вирусни респираторни проблеми, вируси кои што предизвикуваат респираторни проблеми, даваат општи вирусни знаци. Секој од нас би требало да се јави да ги сконсултира доктор, дали тие знаци значат нешто околу COVID и колку денови после нивното појавување би требало да се појават на доктор на лекарски преглед или да закажат тест за COVID-19. Лекарите веќе имаат познавање во врска со COVID-19, поставувањето на диагнозата и соодветниот третман. Сега се бележи повисок успех во однос на диагностиката, вели Евковски. Има секој матичен лекар алгоритам по кој што би требало да се движи. Иначе знаците се тие, кои што ги кажавме за вирусни заболувања респираторни, но едно нешто што се одвојува од нив е губењето на мирис и вкус, кои што се невролошки симптоми, а ги дава истиот SARS-CoV-2. Дали тоа нешто е SARS-CoV-2 COVID-19, може да се докаже единствено преку PCR тест. Сите други наши знаци, односно знаците кои што ќе ги појави човекот, се општи знаци за вирусно респираторно заболување. Тето во последниот период бележи висока бројка на ново заразени лица на дневна основа. Бројот на активни случаи со COVID-19 во Тетовско е над 600. Портпаролот на владата Душко Арсовски денеска на пресконференција ги презентираше одлуките од вчерашната владина седница за нови мерки за спречување на ширењето на коронавирусот. Тој говореше и за владиниот четврти пакет мерки за справување со последиците од коронакризата, но и за прифатената иницијатива недела да биде прогласен за неработен ден. Владата на вчерашната седница донесе одлука за нови мерки за спречување на ширењето на коронавирусот. Се скратува работното време на угостителските објекти до 21 часот, освен за достава и шалтерска продажба на храна. Оваа одлука важи и за угостителските објекти на бензинските станици, а исклучени се угостителските објекти на аеродромите во Скопје и во Охрид и хотелските ресторани за гостите кои што се сместени во самите хотели. На седницата беше донесена и одлука за забрана за групирање на повеќе од 4 лица на јавен простор по 21 часот. Владата усвои препорака за сите домашни и странски граѓани на територијата на Северна Македонија
по 21 часот да не се движат на јавен простор, доколку немаат важни и неопходни потреби. Владата донесе и препорака за граѓаните да не се групираат во домовите по повод семејни прослави, слави или други собири во групи поголеми од 4 лица кои што не живеат во иста заедница. Министрите во владата го прифатија предлогот на Министерството за здравство за потребата од дополнителна асистенција на припадниците на армијата во обезбедувањето на болниците како дополнителна испомош на припадниците на МВР и во координација со ова министерство, за што беше донесен заклучок, за ова да се побара согласност и од председателот на државата. Владата денеска ја прифати иницијативата недела да биде прогласен за неработен ден и го задолжи Министерството за труд и социјална политика во рок од 15 дена да достави законско решение за ова прашање. На крајот би сакале во оваа прилика да изразиме и да го поздравиме усвојувањето на ребалансот на буџетот за 2020 година. Со ова македонските граѓани се уверија дека има држава која се грижи за нив, што е и врвен приоритет на владата. Пренасочени се финансиски средства во справувањето со здравствената криза за да се обезбедат навреме вакцини, лекови и за зајакнување на здравствените капацитети. 470 милиони евра се издвоени за реализација на четвртиот пакет антикризни мерки за економско заздравување и одржливост на економијата и за зачувување на работните места. Обезбедени се 54 милиони денари награда за здравствените работници кои се на првата линија во справувањето со пандемијата. 70 милиони евра за субвенционирање на плати за околу 83.000 вработени за месеците октомври, ноември и декември. По 6.000 денари ќе добијат околу 283.000 наши сограѓани кои се најмногу погодени со кризата. Тетовец не го почитувал решението за изолација и надзор, а 126 лица биле казнети за неносење заштитна маска. Информации од СВР Тетово. Во текот на изминатото деноноќие според статистиката на секторот за внатрешни работи Тетово, за неносење заштитни маски на вкупно 126 лица, изготвени им се прекршочни платни налози согласно член 6 од соодветната владина уредба. Од нив 85 во Тетово и 41 во Гостивар. Во овој период на Тетовско-гостиварското подрачје на 236 лица изготвени им се нови решенија за изолација од Државниот санитарен и здравствен инспекторат, од кои 183 во Тетовско и 53 во Гостиварско. А контроли им биле извршени на 1547 лица, од кои 1134 во Тетово и 413 во Гостивар. И при тоа било констатирано дека едно лице од Тетово не го почитувало решението за изолација и надзор. Вчера при контролата околу 14 часот извршена од полициски службеници на СВР Тетово, 39-годишниот тетовец не бил пронајден во неговиот дом. По целосното документирање на случајот против него ќе биде поднесен соодветен поднесок. Подготвителните работи за катна гаража во Гостивар веќе се во тек, а изградбата очекуваме да отпочне напролет, најави првиот човек на општината. Со ова би се решил проблемот со недостиг на паркинг простор во градот, кој создава гужви низ гостиварските улици и нервози за возачите. Недостигот од паркинг простор е горлив проблем во сообраќајот во Гостивар. Постоечките околу 840 паркинг места не ги задоволуваат потребите на граѓаните кои секојдневно користат автомобили за движење низ градот. Затоа честопати возачите се приморани да кружат по улиците во потрага по слободно место за да го остават автомобилот. Изградбата на катна гаража е начин да се реши или во најмала рака битно да се ублажи оваа состојба. Општинското раководство во повеќе наврати најавуваше ваков проект по моделот на јавно-приватно партнерство. Првиот човек на општина Гостивар вели дека не се откажале од намерата да градат катна гаража и дека подготвителните работи веќе се прават. Јас би сакал да ви кажам дека физибилитетот за катни гаражи се работи и до крајот на мандатот, бидејќи нашиот мандат дадовме збор дека ќе ги завршиме до крајот на мандатот, не до 2 години, 3 години. И катни гаражи ќе имаме, ако не 3-2 сигурно од напролет, ќе почнат да се изградат. И ние ќе успееме со тоа ќе завршиме. Воведувањето пак на јавен транспорт би имало големо значење не само за средување на хаосот во сообраќајот, туку и за намалување на аерозагадувањето.
Но досега ниту една транспортна компанија не пројавила интерес за организиран превоз на патници низ градот и градските населби. Јас сум комуницирал со повеќе компании кои што работат со транспорт на луѓе. Ете, ова нека биде јавен апел за секој кој што е заинтересиран во Гостивар да инвестира во јавен транспорт, се добродојдени, можат да дојдат да седнеме, да разговараме и ние ќе бидеме огромни поддржувачи за тоа. За Гостивар може да се каже дека е град на автомобили и граѓаните имаат навика да седнат зад волан и за многу кратки релации. Најголемиот сообраќаен метеж се создава во централното градско подрачје, кај тесното грло на булеварот Браке Гиновски и улицата која води кон општата болница. Полицијата продолжува со засилените контроли на возилата кои вршат јавен превоз на патници. При тоа 7 сопственици на возила заработиле кривични пријави, бидејќи не поседувале лиценци за ваков превоз. Вчера во периодот од 12 до 16 часот и 30 минути, полициски службеници на СВР Тетово, полициска станица за безбедност на патниот сообраќај Тетово, спровеле засилени сообраќајно-контролни активности на возила кои вршат јавен превоз на регионалните патишта Тетово Јажинце и Тетово Пирок. При контролата биле откриени и законски санкционирани 7 возила, кои не поседувале лиценци за ваков превоз. На нивните сопственици изготвени им се соодветни кривични пријави согласно член 284а од Кривичниот законик. Во исто време била спроведена засилена контрола и на магистралниот пат Гостивар-Кичево, во која биле опатени вкупно 12 автобуси и комбиња, но не биле откриени возила без лиценца, односно други прекршоци. Ако се откажеме од нашето минато, не само што ќе бидеме бескорени, ќе оставиме пат за Бугарија да каже дека сме бугарско малцинство, вели Катица Ќулакова од Ману. Денеска во Ману беше одбележана 100 годишнината од смртта на Марко Цепенков, а според неа, токму врз творештвото на Цепенков, ние денес може да истражуваме што е оно што е специфично за македонската нација, некаде во 19-тиот век и почетокот на 20-тиот век. Се разбира дека историската вистина не е единствена и не е непоречна, меѓутоа бугарите се држат токму за таа догма некоја дека историската вистина е на страна на бугарската перспектива на толкување на историјата, што апсолутно не е точно. Колку повеќе читам и јас лично и сите мои колеги и нашите историчари, македонската и културна и национална историја и сите движења што се случувале на ова територија, да кажам, сваќаме дека има доволно и факти и показатели дека македонскиот јазик си постои уште од пред илјадници години и дека си се развива сосема нормално, ја развива својата култура, онака како што овозможувале условите на хегемонијата на која што бил подложен македонскиот народ. Дополнително, во моментот кога се формираат другите држави, Македонија била трпела од експанзионистичките претензии на Бугарија и на Грција и на Србија. И сега тоа ни се зема повторно како некој претек за да се негира нашето право современо да имаме своја држава. Мислам дека, како да ви кажам, дури не би ја користела фразата политичка на црвена линија. Напросто е безумно и тоа веќе европската интелигенција го гледа и безумно е да се бара да си го поништиме самите државнотворното право, да си го поништиме самите и потеклото и идентитетот кои се темели на тоа потекло. Значи, ако вие си поништите историјата, како што направивме со Преспанскиот договор, па рековме ние немаме врска со антиката, имале, немале, ние имаме право слободно да истражуваме и бидејќи сме дел од таа територија и веројатно и делумно и популација, да се повикуваме на неа и да ја штитиме, да ја одржуваме, нели, да ја браниме и така натаму. Значи, ние, ако се откажеме од нашето минато, фактички ќе бидеме не само што ќе бидеме бескорени, ќе создадеме политички амбиент за Бугарија да каже еве тоа е нашето бугарско малцинство. Нели? Бугарско малцинство кое во дадени историски и политички околности се издвоило во составот на Југословенската кралевина или во бивша Југославија или како самостојна држава. Кујтим Фејзулај го оцрни Челопек и државата, а ниту се родил, ниту живеел во земјава.
Македонија втор ден е главна тема во светските медиуми по терористичкиот напад во Виена кога беше убиен џихадистот Кујтин Фейзулај со потекло од Тетовско. Но кој е 20-годишното момче? Во Челопек владее вознемиреност кај мештаните, оти неправедно е велат што селото и државата се оцрнети поради ова, а неговото семејство речиси 3 децении не живее овде. Кујтин пак не го познаваат, оти ниту се родил, ниту живеел, ниту пак се образувал овде. Дури многу ретко, само неколку пати како мал, доаѓал со родителите. Роден у Австрија и тамо живеел. И татко му не знам, дедото му знам. Тоа фамилија го знам, да е добра фамилија, али ето. Нема никакви лошо, мисли за фамилија, а за njega мислим не го знаеме, мисли тоа слабо дојде овамо од детето. Таму се родил. А доаѓал тука во селово некогаш? Ја нисам го видел лично. Таму се родил, таму се школувал, таму се. Мислим, друго не знам што ќе ви кажем. И значи, непријатно е тоа, непријатно, незгодно тоа што направил. Ама тоа е грешка. Сите соселани се во неверување. Семејството Фейзулај важело за честно и мирно, па нејасно им е како Кујтин тргнал по лош пат, раскажува Илјази Ремзи кој одреден период работел со неговото семејство во Австрија. Со негов дедо јас сум работил во Австрија, у Кремс. Ние не сме имали никогаш ништа. Па ни тие, а тоа детето ја не го познавам. Толку години има, 70 години, ја не го познавам. Као фамилија да не збориме. Знаеш, не само да кажем нешто и паника да правиш, не. Тие су све добри, мирни. Ова позади мене е куќата на семејството Фейзулај во Челопек. Веднаш тука во непосредна близина живее и дедото на Кујтин, кого го најдовме, но не сакаше да зборува пред камера. И за него сето ова вели е шок и неверување. Инаку Челопек е едно од најголемите села во Тетовско, но речиси половината се иселени и со работа во странство. Голем процент токму во Австрија. Сега стравот е како ќе се одрази целата состојба токму на печалбарите во оваа земја. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно!